Во последниот период во Струга има една иницијатива во врска со еколошките проблеми со кои што се соочува овој град. Зашто конкретно станува збор? Па Струга веќе десетина години има проблем со дива депонија, која за жал се наоѓа на километар воздушна линија од центарот на градот, буквално од овде каде што стоиме сега. И најголемиот проблем е нормално еколошката катастрофа поради тоа што се наоѓа во плодно, на плодно земјиште, во старото струшко поле, кое има обработлива почва и нормално јасно е зошто тоа е голем проблем. А секако во последниве години се случува нешто чудно, а тоа е намерно палење на депонијата, кое допринесува покрај, да речеме, почвата и подземните води, го загадува и воздухот кој го дишем. Последното палење се случи викендот за Великден. Значи, вечерта во петокот почна се шири, значи, буквално неиздржлива миризба, која траеше се до вторникот. И, значи, граѓаните по текот на тие денови, покрај акцијата на, да ја наречам акција на социјалните мрежи, скоро секој од тие луѓе се јавија и во противпожарната служба и во полицијата, го пријавува проблемот, но интензитетот на чадот и на не знам, загадениот воздух беше се посилен и посилен, нормално во зависност од ветрот, правецот на ветрот. Исто така за дополнителниот чад и реа придонесе и дождот, кој го спушти веројатно огнот, тие се веројатно ридови со ѓубре, го спушти огнот и почна да тлее од натрешноста и се ширеше се поголем и поголем чад. Решивте да преземете сами нешто на своја рака, т.е. како иницијатива. Што конкретно сега сторивте? Конкретно направивме првиот чекор со тоа што организиравме директен протест пред просториите на Обштината Струга, каде што за волја на вистината веднаш не примија без никаква предходна најава и на тој состанок ни беше кажано дека беа образложени проблемите и беа дадени предлог начини како да се разреши оваа криза која постои веќе години наназад овдека. Така да очекуваме до крајот на наредната недела, мислам, да имаме конкретни преземени мерки, барем на хартија конкретни преземени мерки од страна на општината, кои би довеле до спречување или до намалување на влијанието или на можното повторно палење на депонијата. Кои се вашите предлози за тоа како би можело да се реши овој проблем? Ова граѓанска иницијатива, буквално граѓанска иницијатива доста буквално произлезе најспонтано што може, значи согледувајќи потребата од протест, сите на Facebook активно бараа протест. Буквално јас и Марко буквално се слушнавме по телефони и рековме мора да се закаже термин било кога, само барем и формално да покажеме дека учувствуваме проблемот и сите како и сите останати. Се договоривме на Facebook, направивме ивент, сосема случајно, значи неподдржан, непоттикнат од никој, и на првиот протест добивме, да речеме, поддршка од околу 300 луѓе. Малку, но за таков спонтан собир, неподдржан никого, ниту од невладина организација, мислам дека е добро како за прв протест. И на истиот, како што кажа Марко, бевме повикани во Обштинската зграда, на средба со градоначалникот, со секретарот и со инспекторот за животна средина. Нивниот став, не дека тоа беше некое правдање, понудија доста документи со кои се гледаше дека досега побарале многу пати дислокација на депонијата, меѓутоа, како што кажа и како што им било досега одговорено, дека надлежноста секако ја има Министерството за животна средина. Проблемот во овој момент е дека лошо е да се создаде ново еколошко жариште и едноставно само да се дислоцира на друга точка, каде што повторно би се случила еколошка катастрофа. А од друга страна, засега нереално е решението долгорочно, а тоа е регионална депонија, која најавуваат веќе, не знам, 5-6 години, со многу анализи, со многу студии,
Последната била на 21.3. ова година, имало состанок во Обштината со германски, грчки и американски експерти. Одбрани се некои локации за овој регион, но крајен рок, па дури ни некој не е воопшто најавен. Е сега, нашата иницијатива предложи на тој состанок наједноставно решение во овој момент е значи да се воведе некоја поголема, позасилена контрола на депонијата, ова постоечката. Што би значило тоа, дали наместо еден да има три чувари, некакви редовни патроли на полициските служби на секои два часа да поминат покрај депонијата и така натака, за да не се случи повторно палење. Од тој состанок успеавме да издействуваме вонредна седница на Советот на Обштината со единствена точка на дневен ред, проблемот со депонијата. Таму присуствуваат граѓани, не само на иницијативата и еколошки друштва еколози, и се дојде до еден договор да се формира комисија со членови двајца од општина, од општинската администрација, двајца советници и еден член на нашата иницијатива. И од заклучокот кој е приложен на нашата страна на Facebook се гледа дека се постави некој ултиматум дека до 5 мај ќе почне да се разговара за транспорт на ѓубрето од Струга во депонијата во Буково, каде што Охрид, ја користи, таа депонија користи Охрид. Меѓутоа, на првиот состанок, мислам и единствен досега на комисијата, Гливор ми пренесе дека морало да се разгледа прво капацитетот на Буково, па потоа и финансиската издржливост на тој процес на транспорт на ѓубрето до Буково. За сега се уште нема никакво конкретно решение. Ако гледаме за ова последна иницијатива, мислам дека дури изненадувачки добивме многу простор и медиумски, и ствари, да, тоа е најважниот, медиумскиот простор. За изненадување бевме контактирани од скоро сите медиуми, и пишани, и телевизиски. Едноставно свеста кај граѓаните мора да се менува, да јакне, да разбера сите дека во конкретен случај се работи за воздух, за кислород, кој сите зависиме без разлика на политика, на нација, на вера. Струга живееме различни, функционираме одлично, само мора да се зајакне таа граѓанска свест која ќе не натера буквално да го бараме елементарното право на живот. Нужно не бараме, значи, Буково или која било друга дестинација да биде крајна за ѓубрето, доколку тоа ја загадува и самата животна средина во околишот таму. Значи, ние бараме изнаоѓање решение како да ја завршиме оваа приказ. Значи, ние би сакале да, и ќе се потрудиме, верувам, во иднина, би сакале да го видиме Струга да биде првиот град кој ќе има селективен отпад. Бидејќи е мал, бидејќи е компактен, верувам дека може барем во делови, барем за почеток да се изведе тоа, а доколку Буково има страшен или која било друга депонија има страшен импакт врз животната средина, врз шумите или врз полињата таму, тоа што не е решение. Ние бараме трајно решение, значи некои понорници, луѓе кои се стручни од своите области и компетентни да кажат кои се такви места на кои што би можело да се направат депонија. Значи, не ние да даваме провизорни мислења, него ни треба одлука, ни треба просторен план на Република Македонија. За да се заврши тоа и оваа приказна во поглед на заштита на животна средина да биде завршена.